дека вториот ден од меѓународниот турнир Зегин Опен 2022 е во тек. Денеска, вчера завршивме со јуниорите, денеска се сениорите, значи тоа е апсолутна категорија. Денес имаме повеќе надпреварувачи и наградата, наградниот фонд за прво место е 1000 евро. Значи, доста е интересно, доста посетено, некаде финалињата се за 5 часу, така да и ради тоа и масовна посетеност и многу повеќе публика. Денес се играат надпреварите во сениори, во моментот трае групната фаза. По завршување на групната фаза, најдобрите двајца во групите продолжуваат понатаму во елиминационната фаза. Наградите се повеќе од солидни. За прв пат Волков висок награден фонд има. Одзивот е добар. Нека победат најдобрите. Денес се наоѓаме во Берово, еден релативно нов клуб во македонската пинг-понгарска сцена. И честитки за организацијата за еден од најголемите меѓународни турнири. Јас подолго временски период, веќе 2-3 години работиме со овие дечиња и како селектори и кампови, има доста талентирани дечиња и е расадник на новите идни македонски репрезентативци. И овој чин кој веќе еве прв пат се организира, благодарение на пинг-понгарскиот клуб Берово, Зегин и председателот Невој Благоев Механџиски. Се надеваме ќе прерасне во традиција, во одлична организација. Поканети се голем број на професионални играчи од повеќе земји од Балканот и веруваме дека ќе има одлични игри. Берово секогаш бил одличен домакин и се надеваме дека и овој пат ќе бидат задоволени сите учесници во овој турнир. Инаку Берово е, како што реков, расадник на младите таленти. Од Берово веќе имаме голем број репрезентативци во сите категории, до 12, до 15 и до 19 години. Се наметнува еден од најдобрите нели пинг-понгари, пинг-понгарки е Изабела Ковачевска, веќе во сите репрезентативни категории продолжуваат да работат, амбициозни се и начело со нели тренерите Јован Ковачевски и Кеки, така ние популарно, како што знаеме да го кажеме, работат макотрпно, вадат нови генерации и се надеваме дека Берово ќе прерасне во еден центар на пинг-понгот во Македонија и на Балканот. Јас сум Драган Ѓорѓевиќ, изистан од тенискиот клуб Железничар из Ниша, кој е член Суперлиге Србија и овде су неколико наших играча су присутни овде на турниру. Иначе, са домаќим матичним клубом из Берова имам одлична сарадња. Također, Нишу се два пута годишно организува јако велики турнири за све одесни категорије де е ваш клуб учествувао, па сме ми на неки начин узвратили долазак, учеште и така далје. Иначе, хочу да све најбоје, најлепше кажемо турниру и организаторима. Значи, доста пута сме учествували на турнирима у Македонији, меѓутим, ово е заиста одрадено на едном озбилном нивоу. Почев од доделивање такмичарских броева свакам играчу, онда до прецизне сатнице турнира, жреб, пријава, кои су све одрадени на време, тако да учествуваат 4 земље, тако да е за прилике со тенијски Македонији заиста поставлен овај домаќи задатак за све остане. Јас сум Славчо од клубот студентов Скопје. Благодарност до Зегин, одлична организација на овој турнир, во Македонија од овој тип. Многу играчи од 4 земји се убрани. Дали го знаете распоредот на вашиот распоред со кого играте денес? Да, се е добро организирано, се пишува со кого се игра, сатницата е перфектна. Така да. Наградите е задоволителни? Да, наградите се одлични за сите. Така да, благодарам се еднаш до земји сите напредувачи и до публиката. Хвала. Јас сум Манасијски Васко. Играм во ППК Работнички од Скопје. Така, се натпреварувате веќе или доправа? Се натпреварувам, да, во сениори, иако сум веќе ветеран, над 40 години, се натпреварувам оде во сениори. Игра во група, победив една, па понатаму ќе видиме. За оние младите што не тренираат, што е тајната на пинг-понгот, така да кажеме, дали во ударот, во кондицијата? Така. Што сакаат, еве, што почнуваат сега? Па не е толку едноставно, има многу работи. Значи тренинг, техника, основна техника. На почеток кога се почнува мора да има основна техника, добри тренери, да не биде лаечки учење така. И како у секој спорт и све у животот, многу тренинг. Ваш најголем успех? И резултатите стигнува. Па немам некој, да кажем, репрезентативец не сум бил, али тука сум стално меѓу во топ 12 во Македонија.
од кога сум сениор, да речеме. Од постал 18 до сега, топ 16 во Македонија, тука сум, тука. 8-ми, 5-ти сум бил, така ти е работа. Многу хубав турнир, опит за децата. Организацијата е многу добра, има учасници од многу држави и смятам, че е многу полезен турнир за всички. Како е денес распоредот? Очекувате ли ново злато? Не знаја, надявам се, ще видиме. Поне медал, все пак е при жените, по-трудно ще бъде, но се надявам да се представи добре.